počitovani medijumi, ja koristam оваа prilika da go čestitam 8. mart. Prvenstveno na site pripadnički na Ministerstvo za внатрешни работи во униформа, меѓутоа и оние кои што не се во униформа, и генерално на сите припаднички жени и девојки кои што се во безбедносниот сектор во државата. Сакам во оваа прилика да испратам порака дека повеќе Министерството за внатрешни работи и безбедносниот сектор во целина не е символ за машко министерство. Веќе во министерството, во самото министерство, на исклучителни раководни, високи раководни функции, позиции држат жени, кои што фактички менаджираат со стратегии и со стратешки политики и проекти на министерството. Од друга страна, на високи оперативни функции во Бирото за јавна безбедност веќе имаме припаднички на женскиот пол, што говори за фактот дека на вистина процентот се зголемува заради свесноста на раководството дека родовата равноправност во Министерството за внатрешни работи не е само женска борба. Тоа не е само женско прашање. И за да успеете во родовата равноправност, вас ви се потребни и родово сензитивни маши. И заради тоа сакам да истакнам дека очигледно е дека ова министерство го раководат и родово сензитивни мажи, кои што заедно со нас, жените, успеваат да направат крупен исчекор. Исчекорот се гледа во големиот интерес на млади девојки за полициската професија, со тоа што имаме исклучителен раст на бројката на млади девојки кои што конкурираат за полицајки. Меѓутоа, интересот се гледа и во бројките кои што говорат дека факултетот за безбедност го завршуваат се повеќе, дури балансот е на некој начин пореметен во однос на машката популација, повеќе жени го завршуваат факултетот за безбедност. Така да, сето тоа говори дека се менува диоптријата како се гледа на оваа професија, дека тоа веќе не е одлика на сила, но супремација на сила и на моќ, на авторикратен режим на раководење, туку е прашање на вештина на менаджирање на процесите, вештина на лидерство, начин на постигање на компромиси, начин успешен начин на договарање, вештина на договарање, сето тоа говори дека има место за жените и ќе се зголемува бројот на жените во Министерството. И ја користам оваа прилика да им честитам уште еднаш на сите жени кои што се рол модел за јавноста, за тоа дека жените можат и умеат да бидат дел од безбедносните структури во Министерството. Благодарам.